нови вируси и раст на заболувањата, имунитетот е клучен, а да се одржи здравјето нема дилема. Клучна е исхраната. Што да јадеме? Што не? Навиките за правилна исхрана се стекнуваат уште во детството. Храната е важна и за имунитетот, ама и за кожата, нормалната телесна тежина. Кои намирници се клучни? Зошто протеини? Зошто јаглехидрати? А кои масти? Правилната исхрана игра значајна улога во унапредувањето на здравјето кај секој поединец. Тоа подразбира внимателно одбирање на храната која што се внесува во текот на денот, сѐ со цел оптимизирање на дневниот потребен внес на основните нутриенти, витамините и минералите. Фреквенцијата на оброците исто така е многу значајна, така да треба во текот на денот да имаме три главни оброци, да не се прескокнува појадокот, да се вклучат две до три ужини во зависност од потребите на поединецот. Хидрирањето е задолжително со вода во текот на денот, а особено во летниот период. Но важни се и витамините и минералите. Нив ги има во овошјето и зеленчукот. И секако не заборавајте на водата. Најважна е.